што ќе биде иднината на лозарите со новата влада на Социјалдемократскиот сојуз. Субвенции поголеми од досегашните. Нов закон за вино, ДДВ-то од 18 на 5%. Државен интервенционизам во време на вишок на грозје. И да, Панчо, ќе направиме се да го платиме и 2009 и 2010 година. Ќе ги промениме даночните системи. Ќе дадеме шанса на сите оние кои имаат имот помал од 50.000 евра, за тој имот да не плаќаат данок. Нема оваа држава да живее од данокот на најсиромашните и нема оваа држава да живее од казните кои удрија врз најслабите. Ќе субвенционираме вработување на сите помлади од 27 години. И најважно од се, парите од буџетот нема да одат во споменици. Парите ќе се враќаат од таму од кај што и дошле, од джебот на секој македонски граѓанин. 5 години во оваа држава се обидуваат да заведат терор, се закануваат, уценуваат, заплашуваат, вршат притисоци. Замислете, прават списоци кој ќе гласа за нив, ги уценуваат луѓето со работно место, ги уценуваат со здравствена услуга, ги уценуваат со субвенции, ги уценуваат со инвитро оплодување. Ако сме морале да трпиме под туѓи власти, зарем денес, во 21. век, 2011 година, во слободна, независна, самостојна Македонија, да не тероризира власт избрана од овој народ. Бев и во Тетово, и во Гостивар, и во Охрид, и во Струга, бев и во Велес, и во Кочани, бев и во Кичево. Почитувани граѓани, нигде не видов уплашен народ, нигде не видов луѓе со наведнати глави. Тоа значи дека народот се крена, народот застана на нозе, народот си ја бара државата назад, народот си дојде по своето. И затоа, драги пријатели, ајде сите заедно на 5. јуни, да донесеме одлука со која ќе се гордееме. Ајде сите заедно на 5. јуни да извојуваме победа за цел наш народ, да извојуваме победа за Македонија.